Сите знаете дека Нептун е најголемата малопродажна и дистрибутивна мрежа во Македонија на производи од бела техника, апарати за домакинство, телевизори, компјутери, лаптопи, телефони, фотоапарати и камери, производи за нега и убавина, ладење и грејење. Па затоа, во периодот од 27 јуни до 2 јули, во Нептун има голема акција Lucky Days со најголеми попусти на целиот асортиман и шопинг до 60 рати со Happy Credit. Сега е вистинско време за шопинг. Акцијата е активна на сите производи од сите категории. Секој купувач ќе може да најде нешто соодветно и поволно за себе и за својот дом. Добар ден, господине Цветинов. Lucky Days во Нептун. Нешто повеќе да ми кажете околу овие понуди кои што не смееме да ги пропуштиме. Добар ден, така е. Понудата трае од 27 јуни до 2 јули. Денови на среќни купувачи во Нептун, каде што имаме големи попусти на вкупниот, на целокупниот асортиман, на фрижидери, телевизори, апарати за домакинство, апарати за лична нега и убавина, буквално на целиот асортиман. Истите ги нудиме под поволности за плаќање, од сега првпати на 60 рати, ексклузивно само во продавниците на Нептун. Буквално има за секој се што му е потребно во продавниците на Нептун, ама имаме и мобилна апликација. Што значи тоа во поглед на она ново време и во поглед на купувањето преку интернет? Така е. Како компанија која што продава најнови технолошки производи, ја следиме технологијата во Чекор. Пред скоро време лансиравме нашата мобилна апликација, каде што се потрудивме да го имаме истото купувачко искуство за нашите ценети купувачи, како и во физичките продавници, односно им ги нудиме истите поволности при онлайн купување, да може да купуваат со попусти, да се стекнуваат и да трошат поени во нашата лојална програма и така на така. Она што е најбитно, веќе не мора да носат својата картичка за лојална програма или да дојдат во продавница да се зачленат, него истото може да го направат онлайн и да си продолжат со купување исто како во продавница. Ви благодарам многу. Нема за што.